Часот, тие што преговараат за нашата иднина, се договориле дека Македонија ќе добие специјален јавен обвинител, тоа е специјална јавна обвинителка. Пред неа предстои многу, многу тешка и одговорна задача. Таа институција треба да се справи со сите овие криминали што се напишани позад мене. Да се справи со годините на местење на избори, со местењето на тендери, со политичките затвореници и со сите гадости и глупости кои што ги слушнавме во така наречените бомби кои што ги објави опозицијата. Ние, како граѓанска платформа АЈДЕ, однапред не даваме безрезервна поддршка на никого. Ние ќе дадеме поддршка ако видиме дека работата на специјалната јавна обвинителка дава резултати. Доколку приметиме дека има обструкции на нејзината работа или додека некој несовесно и нестручно си ја работи работата во јавното, специјалното јавно обвинителство, ние повторно ќе се бориме и бунтуваме против тоа. Јас не сум